Ај сте бе, дечки, бе. О, 1 мај помина, ще смрди на скара. Шо ќе беше од да не мојме да дојзлуфтирам. Што си мислите ви, оти се вика дено на труд. Оти сите од скара си одат како трудни во стомаците, преа. Оти се трудиш скарата вкусна да видиме, сваѓаш зато, не е то другото, остай, не се важи. Шо е уште појако во случај? Шо денес 2 дена после 1 мај е Велики петок. Или ми ти шо би рекле Вели петок. Шо Вели петоко не знаем. Ама знаеме една работа. Во најголемите пости православно-христијански цела Македонија скара се шинаја ден. Сега до душе и јас не сум нешто поварен, не можам да речам. Ама големе Господје просто. Титно зло не мислиме не правим. Само од време на време мевце си јај. За терсене муаве, не успеав некнија зборам за 1 мај, а денес е ептен тежок ден. Ај нема везе, пушти шпица па ќе видиме зашто ќе правиме муаве. Мај. Поголемиот дел од народот нити има појма дека е денот на трудот уства. Нити па што значи трудот? Трудо во битола она е шош да се пријавиш во трудот. Толку е трудот и не е битно трудо шо. Битно е наш месечно или еднаш на 6 месеци да се пријавиш. Зошто и ти не знаеш, ама во трудо оди пријави се. Толку е. Мора се да знае на времето оклале 1 мај, денот на трудот во смисла трудиш цела година, ај на ти еден ден да го прославиме то трудењето твое. Се шинеја да ти кажам еден ден дадоја, знаеш како? Абе сега е на скара кога ги распали со твој пари купена појма си прославиш еден труд, чудо неко. Наместо да зема тие да те соберат, да ти напрат трудот, ти прослават или да ти дате еден одмор, не е битно, не мора да ти прат ништо. На ти одмор, оди уживај. Плата да ги ти стигни цел. Не бе ватуле кој те тркал еден ден, на ти скара направи си сам, радвај се. Други оден ела на работа, ти у празници се берат и не. Нема кој да работа. Ама ние пустите како народ така кефој сме, кефли сме многу. Ќе ни дате еден ден и мислиш цел свет ти го има даен, одиш скара, правиш а знаеш како радост на душата. Чудо неко. Нема шала на страна. Собирањето и прањето скара, дружењето за 1 мај станува традиција уште од мали си ја прави. Ке видиш се берат за 1 мај и одма се прашвате со децата ние кај ќе се бери. Јас памтам на времето, што знам колку имавме 3-14 години. А одеше негде средина на април, одма идеше прашање. Каде за мај? Каде за мај? Ќе одберевме некоја ливада там во близина на градот. Во близина на градот значи од Битола до наредните 5-10 километри. Не многу далеку. Таму негде Дихово, Буково, Горудол. Радиусот 10 километри околу Битола. Ако имаш викендица поблиску, супер. Таму ојме да знај. Нема ти сакам неќам, таму се. Ние во друштвото немавме во близина викендица, сите ни беа далеку негде. И ќе ќојмете да речиме негде на кај Дихово, над Дихово негде таму, на Капеинц. Значи ја заградва е реката, тука се собираше како базенче од реката, а околу имаше карпи, таму оде одма луѓе рипаја се капеа уште на 1 мај. Водата камен? Абе не камен, мраз море, Санта мраз вода. Не Санта Клос, Санта мраз. Ај немам да ви опишам море камен, кога сака нека е жешко надвор, во лето не се влегва таму. Камоли на пролет. Ама нема врска бе бату. Значи битолскиот кабадајлук не се мери со пари, нити со некој ум. Значи одиш и правиш готово. Особено ако ти речат не си маж. Што бе ке рибниш не си маж? Кој бе не има? Гледаш залетан од горната карпа од најгоре. Ластавата е вака. Значи не рипа главечки како што треба. Не рипа на нос. Не тој рипа и вака шлапнува на стомак со рацете раширени. Плак! Излезиш од вода, пола кожа падна да ти види од што боли. Ама ти се правиш дека не боли, од ти кој е то да боли? Шо е? Кабадајлук бе брат. Маш си личо. Оп. И нема вез. Значи обично ние натаму одевме не. Што убаво место имаш планина, имаш река, имаш природа убајна. Арно, не бевме ние единствените бистри деца што го помислуваја тоа. Што не бевме единствените, пола Битола таму оде. Тоа значи ако оиш во 9 сатот таму на ливада, нема кај да застаниш брат, нема место, нема, све е фатен. Мака народ, еден на еден. А вие тинеџери се сакаш да се дружиш со другите, ама некиш во врато да ти дишат од месото, да ти крадат, ме сваќаш. И ојдовме едната година во 9 сатот, немаше кај седнем од 2 и најдовме мес. Чаре другата година во 6 сато сабај. Со кој ум сме станвале, во 5 треба станиш, да најдиш некој те однеси или ја фатиш таксиот и не возиш 13 години, за да одиш некаде онаму дженем да бидиш во 6 сато, за да не случајно некој ти го фати местото што си го имаш замислено. Потаму не чини, само овде чини во оваа точката ту. Боже Господ. Абе нема, тоа е деца, со деца салата не се срки, ти испијат ракија. И да, јас никогаш не сум пиел алкохол, ама зато другарите мои сега се здрави и живи на 3-14 години веќе беа искусни дечи. Ајде ви се мола. И така кроце, пагуваш парталите, јадење, пиење што треба, што имаш договорено, што ти било задача земиш, земате такси, ојте угоре она. И зарачунај во 6 сато постилаш таму шак, се местите, седнувате и вадите одма јадење пие. Во 6:20 питулица се сит. Пошто 14 години не ти треба 10 гајби да си спијаниш, ти треба 2 од едниот, 2 другиот, 5 третиот питулица си. Мене тој ми беше најинтересниот дел во приказната, пошто аз бев единствената трезна личност во радиусот, што радиусот цела Македонија. Значи не сте свесни колку е смешно.
не сте свесни која забавна програма е да ги гледаш сите пепел направени и почнуваат глупости да прават. Кој се лизнал, паднал во тревата, кој паднал в река, некој го гледаш во 6 сато са вајле почнуваат звони на таа што ја бендисва. Отиде ми кревала. Што да ти крени 6 сато са вајле, копито едно прибери се. Не му кревала таа. И нормално, како што врви дено, како почнуваат да се пријадват, така почнувате скарата да расклопва. А скарата шо е? 2 камења и решет. Колку е бе батуле, што треба биди за скара? Овие напиените изиграваат индијанци околу огнот нешто, се глупират, па кој стапнал во огно паднал, па гледаш иди некој пијан од таа страна наша возраст. Ти вели дајте некој жарче и ние да го запалиме огно, таа страна зема жарче со раката се гори, па после го зема со стапчиња. Абе циркус море, циркус, знаеш што е циркус? Први мај со тинејџери е циркус. Па некое друштво ваше блиско, се тука негде во близина, па некој чупиња има во близина што се бендисвате. Добро, аз не знам што е то таму, јас само жената си ја сакам, појма немам што е то. Па преме муабет вака општо. Па другар ти ја дојде со лармониката и тарабука, па земате свирите тука. Тек тук по некој гитара, ма претежно хармоники носе луѓето, се разбери. Па ќе те викнат од едно друштво на друго на 5 топа и некој динар ќе земиш бакши. И без разлика што е мојдени пример од 6 сато са вајле до 5-6 сато поручекта нигде не се мрдаш. Нема врска што 12 сати ќе полудиш на едно место, ќе побуда. Небитно е ватур. Ама ти кажам право, па интересно ни беше. А мене лично најинтересно ми беше заминувањето оттам. Пошто прво многу луѓе сте за со едно такси да собери, треба 2. Ама сите таксиња возат тој денот и сите сакат со такси си одат, сите имат пиен. Друга работа, пијани тинејџери таксист не ти прима бе бату. Тално сте козаинат некоја бројка. 4 вери во колата, вие сте 5 души или 6 души. Едно такси не можеш да најдиш камоли 2. И што се дешаваш? Нема такси? Нема такси. Пешки ќе бега. Оре пешки салам сте. Далеку е пијани ќоризи не можат на нозе стои. Пешки ќе бегаме. Добро, пешки. И добро, тргнуваме ни да си оиме. Рачунај само јас сум трезен. Имам со мене 5-6 души пијани минимум. Имаме 5 до 10 километри пешки. Пато регионале. Коли фучат од сите страни. Се ќоро пијано ме сваѓа. И што ќе прави Виктор? Паѓам тројца од едната страна, тројца од другата. Како она машкоторо што се игра. Патени наредени и одиме. Пешачи. Шантај лево, шантај десно, тешки се не можеш да носи. Па еден се откачил натаму на кај пато за малце кола да го удри. Којш него да го земиш, паднале другите на земја. Ај хаос не виден. Дур стигниме до дома, партал направени си. И зато најчесто кога гледате слики од 1 мај, сите се или на почеток, кои се соберат сите, или дур се прави скарата. После скарата батуле се живо е хаос. После скарата единствени слики што можеш да ги видиш се ови. Пака во сурато. Застанат селфи, прави со сите ствари слика натаму негде во небото. Сите слики има. Или ако веќе слика со друштвото, сите се вака со стомаците испружени, пошто само таа поза може да држи. Не можеш друга да држи во момент. 1 мај. Убај спомен. Како си врват годините, како се менват времињата, се менва и 1 мај. Како растите се помалце луѓе се собираат. Ретки се тие друштва што станват исти од дечиња до возрастни со деца со сите марифе. И алал да му. Претежно станват неколку другари или фамилија, некој брачет, роднина, брат, сестра. Максимум толку доста. Оти колку поќе луѓе, поќе проблеми, брат. Порано пример се береа пари за јадење, за пиење и ти ќе дај исто колку другите, нити пиеш колку другите, нити јадеш колку другите. Дорас може да не пиев, ама јадев поќе од другите, ама нема врска. Кално некој зијан излегва, пошто тие што ги берат парите, ќе си купат цигари, ќе си купат пијачка, се ќе си купат. Ич да не му се секираш ти, затоа ги берат парите ти. Благајник кој беше на училиште во клас? Најголемиот багабон, тој што беше најмногу трчај лажи, иначе не можеш благајник да биде. Тој исто пример кога те клад главен во финанси таму во државата како иди, а да не знаеш да лажиш, да манипулираш малце со парињата. Не можеш така бе брат. Мора да ја имаш тоа, да го имаш тој квалитет мо. Иначе не те клават, ако си добар вака, ако си поштен, не те клават. И ти ќе завршиш работа, ни тие ќе завршат работа. И на крајот на денот како врват годините, се поќе си го бараш мир. А мирот батуле со ниедни пари не се плаќа. Значи не постои цена на светот што може да ти го плати мир. Што ќе се тегниш, ќе се расправаш со милион луѓе, ќе си ги собериш најблиските тие што си ги сакаш, ќе си направите скаричето, ќе си ја запалите. Абе милина. Освен ако имате некој веган да речиме во приказна. Значи да појас, немам ништо против вегани. Имаше една стара балканска изрека. Не те дирам, не те дирам. Значи ти го сакаш да си јадеш тревки и што јадиш таму, јади си бе бату. На здравје нека ти е, се надевам дека ти е преубаво. Кој што ми е мене преубаво, ќе јам месо. Исто како што јас не ти велам ништо. Молим те немој да ме малтретираш со твоите гледиш. Оти на крајот на денот, кој те праша бе бату? Кој? Јас сигурно не те праша. Ако ти има некој праша, но таму слободно објаснувајм. Само молим те немој мене на 1
мај да ми објасни. Биди здрав и жив, проште бе, ама кој те праша? Така, уште колку има се збора на тема 1 мај. То толку има што не успеавме ништо да зборниме за Велики петок. Ама знаеш како? Можда и поар, пошто вака за наредна недела ќе ни останат Велики петок и Великден да си ги зборниме раја. Да го соберам тој материјалот што денес Бог ќе ми го донеси пред мене, а после да соберам материјалот околу Великденот, да можам да ви ги донесам на тацна. Така што дечки, толку од мене за денес. Се надевам дека убаво си поминавте за 1 мај. Сакам на сите да ви го честитам овој наш голем празник, најголем од сите. Бидете здрави и живи, само убајни да ви се дешава и да си помините најубаво за празниците. И јадете со усул да не ве мисламо ти качва притисок. Толку од мене, поздрав, имајте убав викенд и убај празници.